Велосипедите сѐ повеќе се дел од секојдневието на штипјани. Пред сѐ за здравјето, а потоа штедењето на гориво за автомобилите и заштитата на животната средина. Сепак постојат неколку нерегулирани услови кои се неопходни за нивното безбедно возење велосипед. Мислам дека треба во наредниот период да се направи план како да се направат велосипедски патеки низ градот, кои што нормално ќе бидат посебни. Освен недостатокот на велосипедски инфраструктура, доцент доктор Оливер Цацков, вработен во Универзитетот Гоце Делчев, ја потенцираше и сообраќајната некултура од страна на возачите на автомобили. Се надевам дека оваа трка, односно манифестација која денес ја почнавме, дека ќе биде барем некаков поттик и оние кои се учесници во сообраќајот да внимават на нас како и да не третираат како редовни учесници во сообраќајот. Во однос на велосипедските патеки кои навистина недостасуваат, првиот човек на градот истакна дека веќе се изготвува проект со кој Штип ќе стане град со најдолги велосипедски патеки на повеќе локации. Прво, самата река Отиња, кејското уредување ќе овозможи младите да рекреираат со велосипеди. Потоа реката Брегалница ќе има првата велосипедска патека некаде до крајот на мај, која ќе биде долга некаде 10 километри, од Ново Село до Стар Караорман. И уште позначајно е, деновиве работиме интензивно на поврзување на селото Врсаково со Долно Трогирци. Тоа е 5 километри пат, но сѐ она што е претходно направено и асфалтирано, ќе имаме некаде околу 20 километри велосипедски патеки во првата фаза, и втората фаза ќе бидат уште 20 километри кои ќе одат до Мустафино, Ерџелија, Кадрифаково и према Три Чешми. Овие проекти ќе се со двојна функција, поврзување на селата, но со хоризонтална сигнализација и за велосипедски патеки. Захариев го истакна проектот на велосипедски ентузијасти за патека за екстремен велосипедизам, која ќе започнува од левата страна на река Отиња. Така да ќе имаме шанси да возиме до селото Љуботен, понатаму до Чифлик, Липов Дол, Шешаварлија, Кошево, Почивало. Со реализирање на овие проекти, целата околина на Штип ќе има идеални услови за велосипедизам.